Постојани валандовчани официјално функционираат и се регистрирани од 73-та година, меѓутоа неофицијално тие постојат од 1946 година, кога е формирано Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев Валандово, а е формирано врз основа на постоечкиот градски хор и младински хор и музичка секција. Значи, од 46-та година во Валандово постојат хорско пеење и музичка секција. Тоа се прави исклучиво заради љубов кон нашата традиција, односно нашето идентитетско богатство, нашата музика, нашата музичка култура. И затоа и се нафативме на овој проект со Мирко Попов, затоа што на првиот состанок со него видовме кај него една желба да го направи тоа истото, да остави за себе и за идните генерации наши едно културно наследство.